со уште еден балкански шампион овдека во студиото на Македонија денес. Навистина е убаво кога зборуваме за вакви успеси, за позитивни вести со навистина успешни луѓе кои што работат напорно за да извојуваат резултати и ете да не радуваат и нас, но и самите себе си, секако поставувајќи си пред себе нови и нови цели за остварување. Како што и напоменав утрово во нашето студио, наш гостин е и балканскиот шампион во бодибилдинг класик или голден ера на надпреварот кој што се одржа во Грција, а тоа е нашиот Ивица Јанев, кој што љубителите на фитнесот и на бодибилдингот веќе добро го познаваат, користејќи ги неговите услуги и совети за како да подобра физичка форма. Тој работи долго и напорно секако и на себе и за сите околу кои што, како што кажав, сакаат да добијат совети, помош во однос и на исхраната и на вежбите, и токму таа напорна работа и тој труд се исплати за многу кусо време. Ивица успева да добие 2 титули. Како што кажавме, оваа балканската во Грција и прво место бодибилдинг сеньори до 90 килограми и апсолутен шампион, победник бодибилдер во Македонија за 2019 година од сите категории и надпреварувачи. Ивица Јанев за прв пат го имаме во нашето студио. Добро утро, Ивица. Добро утро. Честитки на овие награди кои што навистина се заслужени, долго време работиш и ете резултатот сам по себе доаѓа за многу кусо време. 2 титули се наоѓаат во твои раце. Пред се ви благодарам. Па кратко е времето, бидејќи периодите се така испланирани уште пред да дојде до самиот момент. Првен е квалификација за балканско и за европско, тоа е купот на Македонија што се одржа на 20 април, каде што бев победник во категоријата до 90 килограми, а потоа апсолутен шампион на Република Македонија за 2019 година. После тоа датите се веќе одредени и се подготвува за наредниот надпревар. А наредниот надпревар беше за мене балканскиот. Балканскиот куп, каде што со трудот се исплати, со напорната работа и таа се исплати, сите инвестиции, ангажмани се исплати и стигнавме до балканска титула, шампион. Да, беше за тебе предизвик секако учеството на овие надпревари, но постојат уште предизвици за кои што нели понатаму малку ќе поразговараме. Напорно ли е да се подготвува човек за еден ваков надпревар? Што е потешко, дали да ги подготвувате останатите кои што доаѓаат и бараат совет од вас, или пак да се посветите на самиот себе си и на успесите и резултатите кои што сакате да ги постигнете? Многу убаво прашање, интересен одговор, бидејќи во исто време се случуваат и двете работи, додека јас се подготвувам доста мои клиенти и помагам на доста мои клиенти, се со цел да ги мотивирам нив со моите успеси, со моите труд, исто јас наоѓам мотивација од нив. Дали е напорно? Секако дека е многу напорно, значи многумина што се блиски до мене, кои гледаат моите подготовки, велат дека тоа е надчовечко, бидејќи станува збор за многу одрекување од секојдневието, од нормалниот живот и за да се постигнат тие резултати, бидејќи кога одиме на еден интернационален надпревар каде што има над 200 пријавено и каде што има околу 20 на држави членки, значи мора да бидеш подобар од останатите. А како ќе бидеш подобар доколку не се одрчиш од повеќе и не ставиш повеќе труд. Значи јас кога одам на надпревар размислувам, значи одам до последната крајност, бидејќи се надевам дека моите противници не одат до таа крајност, за да јас стигнам таму како победник пред се за самиот себе си, а потоа нели според конкуренцијата доколку заслужувам. Да. Од каде се роди љубовта кон бодибилдингот и кон фитнесот? Ти си сега во моментов мотивација за многу твои клиенти, што велиш и многу млади кои што тргнаат и по твојот пат, но кој беше оној кој што за тебе представуваше и беше водилка да ти тргнеш по патот на бодибилдингот? Има ли некој кој што остави посилен печат? Па тоа е на еден поинаков начин кај мене, а начинот е следен. Значи јас со фитнес занимавам од мојата 15 или 16 година. Ама тоа било рекреативен. Кога се преселив од Италија во Америка, таму почнав да работам во оваа област како личен тренер и како wellness консалтинг. Но никогаш не се надпреварував. Во текот на тој живот, таму имав 2 незгоди, каде што буквално ме извади од нормалниот живот и бев, да речеме, во инвалидна количка некое време, па потоа сите помошни средства да станам на нозе. Тоа се случи пред околу 3 години. И тоа беше еден мотив за мене, за јас излезам од таа ситуација и да стигнам до една друга ситуација. А таа ситуација беше да се надпреварувам. Значи јас од секогаш сум се трудел да бидам во таа форма или да имам тој healthy lifestyle, но никогаш не сум имал желба да се надпреварувам. Тоа ми дојде како еден мотив сам за себе, за да се надпреварувам. И така се роди првата желба кон надпревар. Значи од
делот каде што јас помагам на нормалните луѓе, му помагам со здравјето, дали со диабетис, дали со холестерол, дали со покачен крвен притисок, дали со губење на телесна килажа, покачување на телесна килажа, зависи што е потребно. Сакав да дојдам до момент каде што ќе се надпреварувам. И оттаму сето започна и ете 2018 излегов на првиот надпревар во октомври, каде што бев втор во бодибилдинг класик, а следната година, значи, покачив 10 кила на мускул и излегов како апсолутен шампион. Докази, значи, дека може се да се постигне во животот и дека ништо не е пречка, дека и најтешките моменти може да се надминат со добра мисла и со желба да се стане и од, како што самиот велиш, инвалидска количка, која што доколку силната твоја волја не беше толку изразена, можеби сега и сосема комплетна и различна приказна ќе се случуваше во твојот живот. Па баш така, значи јас се трудам да ги учам моите клиенти, а не само моите клиенти, значи луѓето кои ме обкружуваат, што се разговараме, што имаме нормални разговори, дека зборови како не можам, не постојат. Бидејќи не постои нешто што е невозможно. Прашањето е колку ние сакаме да го направиме тоа. Значи, нашиот мозок не е лимитиран. Човечкиот мозок не е лимитиран, затоа оди до Вселената и уште подалеку се стреми да стигне, така? Значи, во таа насока нас не може ништо да не се оправи. Само прашање колку ние ќе се трудиме да го постигнеме тоа. А изговори може да најдеме милион. Сега прашање на нас, дали ние ќе дадеме се од нас, за да постигнеме тоа што сме го ставиле во глава, или ќе биде не можам, имам ова работа, имам тоа работа и така. Значи јас доаѓам овде со торба со храна, пошто денот ми е долг и од денеска, да речеме, снимањето ми започнува денот, јас морам да имам предвидено што и како ќе правам. Значи храната е со мене, не можам да прескокам оброк. А може изговор да ми иде, па немам време и да јадам било што, така? Тоа не може. Добра организација. Секако, потврда за тоа дека не постои зборот не можам и потврда за тоа дека изговорите не може да донесат до победа беа и вчера ракометарите на Вардар, кои што и покрај сите негативни случувања во нивното опкружување не почестија со уште една значајна титула. Следиш ли спорт? Дали сметаш дека доволно кај нас има простор и дали доволно се отстапува и внимание за здравиот начин на живот и за спортските активности? Па секој, јас сум спортист и следам спорт, поише индивидуални спортови, колку групни спортови, бидејќи јас лично сметам дека во индивидуалниот спорт се појавуваш како индивидуа каде што успехот зависи точно од тебе, а не те води цел тим, а дека во тимската работа треба да бидеш нели колективен и да работиш тимски. Во однос на тоа колку се посветува време на спорт во Македонија, значи со враќањето мојот од Америка во Македонија сум позитивно изненаден на трендот што е. Тоа веќе сум го напоменал на повише места. Среќен сум што го гледам тоа, бидејќи ме се повеќе и повеќе помлади, а не само помлади и повозрасни луѓе што го прават тоа. Само фали моментот на едукација, сум го истакнал тоа повеќе пати, сега го истакнувам, значи мора да се едуцираме кога работиме нешто. Не може да правиме copy-paste, бидејќи тоа што е добро за мене не значи дека е добро за тебе. Интервалот со кој јас трчам на кеј не значи дека е добар за тебе. Тоа мора да се прилагоди според индивидуот. Овде се прават тие грешки. Сега со мала едукација или со насочување се постигнуваат убави резултати. Тоа ти е како GPS. Доколку одиме и прашуваме од човек на човек да стигнеме до локација, ќе ни одземе премногу време, бидејќи некој можеби не знае, сака да ни помогне и ќе ни даде грешка дирекција, така. А доколку користиме прав GPS, таа локација ќе одбереме дали сакаме најбрзо, најмалку трафик, да избегнеме патарини, да поминеме по-ефтино или било што и ќе стигнеме до таа дестинација многу брзо. Да, убава споредба, навистина одлична и интересна за тоа како се раководиме кон стигнувањето на целта. Сепак индивидуалноста е многу моќна страна и голем дел на луѓе ја поседуваат и успеваат токму поради таа карактеристика. Ти успева секако со својата индивидуалност и посветеноста на работата да постигнеш значајни резултати и него штедиш тоа во однос на предавањето на знаењето и на едукацијата. Голем број на клиенти има и луѓе кои што бараат помош во однос на начинот на исхрана, суплементите кои што треба да се внесуваат, интензитетот и вежбите кои што треба да се применуваат и користиш еден сосема нов и трендовски начин на едукација онлайн, односно преку интернет за сите оние кои што секако сакаат на тој начин да ги добијат информациите, па можеш ли да ни споделиш каков бенефит има од тоа и колкав е интересот на граѓаните да добиваат такви услуги? Секако. Тоа е еден нов момент во Македонија што многу не е застапен. Значи, јас сум таа ластовичка што ја донесе пролетта или летото. Функционира безпрекорно. Значи, јас начинот на кој работам е следен. Пред да се започне со работа, обавам комуникација со соодветниот клиент без разлика од каде е, дали
Значи моментално се фокусирам на луѓе од Македонија, пошто сакам да помогнам во Македонија, но грото моите клиенти се надвор од Македонија. Значи доста голем број од Америка, имам од Дубај, имам од Англија, од Германија, уште од каде од Европа имам. А поред кој имам од Индија, од Кина немам. Тоа е Го интересен чекаме момент. првиот кинес. Да. Значи, моментот на онлайн тренингот е добар што сегде е достапен, значи јас можам да комуницирам со тебе секое време, да одговарам на твоите повици и пораки секое време, значи јас не се ограничувам, со тоа сум до тебе присутен. А на тој начин, значи пред да започнеме со работа, јас одам преку еден поголем прашалник, дали јас го поставам имейл, дали директно го водам, после тоа преку телефонски повици или видео повици стигаме до твојата суштина и цел што е потребно од вас. После тоа јас ви правам програма индивидуализирана на вашите потреби. Сега добриот момент кај мојот тренинг е што тренингот си го носи со себе. Како тоа? Значи си имаш нели својот телефон, си отвараш, има на мојата веб страна icbvf.com нели, си го носиш, си отвараш, си логираш и си го гледаш тренингот пред тебе. Доколку патуваш, доколку си на одмор, јас ти правам вежби баш за таму. Имаш теретана, немаш теретана, нема проблем. Си имаш тренинг за таму. Значи одиш на некој службено патување во хотел, имаш изговор, не можам да вежбам, па хотелот нема проблем, ќе те средам. Има начин. Има начин. Значи тоа е таа предност и таа моја достапност. Добро, послушни ли се клиентите? 80%. 80% е загарантиран успехот и јас статистика водам и статистички толку се покажува околу 80%, 20% секогаш влечат. Но секогаш има и такви кои што знаат да забушаваат. Да. Гледам дека, пошто јас ги ставам во едни групи, мислам во група на Viber, каде што комуницираме меѓусебно сите, и кога некој ќе постигне резултат, јас го постирам или самиот тој го постира и сега е во една група со моментално ако има 5-60 луѓе и гледаш успех од некој ти си викаш па како он успева, зошто ја да не можам да успеам така. Мотивација плюс. Да, и самиот се малку мотивираш, па јас знам да ти се јавам и малку да ти ги кажам сите работи во лице и ти ќе кажеш да, во право си, викам па кога знаеме што чекаме, нели? Да. За сето ова имате и голем број на сертификати во вашата едукација, кои што говорат секако за квалитетот на услугите кои што ги давате, па може ли да споделиме дел барем од сертификатите? Секако. Па видите вака, во Америка доколку си необразован не можеш да успееш. Бидејќи пред се јас бев имигрант со скршен англиски јазик, така? Значи, вие, кога некој на македонски ви зборува со скршен македонски јазик, малку гледате, така? Со сомнеш. Да, со сомнеш. Истото е и таму. Значи, јас да се докажам, морав да се образувам и да бидам подобар од останатите во мојата група. Значи, за тоа да бидам подобар, како не, освен да прашам што е најдобро и тоа да го учам. Значи, јас завршив повеќе универзитети, или 5 од највисоко рангираните во светот, или NASM, National Academy Sport and Science. Значи, таа е број 1 во светот. Одзема околу 2 години образование, тековно, значи часови онлайн, претежно, да не речем 90% се онлайн часовите, но ти посетуваш групи. Значи имаш workshop, кај што одиш на лице место и се прават работи. Викенд, еднаш, два пати, зависи колку е потребно. Потоа имам ISSA, International Sport and Science Association, FMS, Functional Movement System. Значи, пример сега, Functional Movement System е, сите ние сме различни луѓе, различно функционираме. Јас го земав тој, бидејќи сакав тоа да го научам, да индивидуализирам. Кога одиме ние по улица, сите не одиме со исти чекори, така? Кога седнуваме, сите не користим ист pattern of movement или начин на седнување. Јас сакав тоа да се фокусирам и тоа да го индивидуализирам во моите работи. И тоа беше една од моите подобри инвестиции, бидејќи научив за тоа многу. Како да ги делам луѓето и како да индивидуализирам. Например, една девојка од 20 години, една господја од 40, уште и друга господја од 60 не бараат исто. Не можат на еден ист начин да се движат, така? Секој си е посебна приказна за себе и секој си има посебен метаболизам и начин на живење, но вие успевате да ги прилагодите сите. Ние доаѓаме пополека кон крајот на времето предвидено за разговор. Сите оние кои што сакаат и се желни да добијат помош од вас, icbvf. Не, icbvf. Bodybuilding and fitness, да. Да, може да ве пронајдете на социјалните мрежи, секогаш расположен да одговорите и секогаш подготвен секако да дадете корисни совети, но еве, успевам, ќе може ли некој да успее за 2 месеци да ги постигне посакуваните резултати и промени? Се веќе е јуни месец, до август може ли да се види некоја промена во физичкиот изглед или тоа веќе треба да има континуитет, да не брзаме со работите? Сега ќе ви кажам, кратко и јасно. Одговорот е да. Сега, колку ќе постигнем од предвидената цел е прашање, бидејќи не се знае колку тој сака да постигне, а да помине во лајфстайл или во нови навики е потребно поеш. Јас обично
велам од 4 до 6 месеци, но тоа е потребно некогаш и до година за да влезе во нашиот систем. Навиката не се искоренува за месец дена. Во секој случај убаво е да добиеме здрави животни навики, убаво кои имаме вакви ликови кои што тоа ќе не го споделат. За 2 недели, за 14 дена, значи мора да се појави првиот прогрес. Мора. Да. Може да има на слика забележливо. Ете еден мотив плюс, а мотив дополнителен ќе бидат сите оние фотографии и видеа кои што вие ги споделувате и кои што секојдневно мотивираат голем број на луѓе кои што сакаат да внесат позитивни промени во својот живот. Ивица, навистина ти благодарам и ти посакувам уште многу успеси, многу вакви значајни медали и награди на првенства кај што ќе се појавиш и секако успешни приказни на твои клиенти кои што ќе излезат со променети навики и со поубав животен стил благодарение на советите кои што неизмерно и несебично ги споделуваш со сите. Ви благодарам. Ти благодарам за учеството, драги гледачи, тоа беше уште еден шампион во нашето студио и верувам дека доколку и вие сакате да добиете одговор од стручни лица кои што имаат големо образование позади себе во својата област, сакате да внесете некои промени во животот и во животните навики, Ивица Јанев може да го побарате на социјалните мрежи и да започнете. Никогаш не е досна да се направат промени и секогаш има време доколку тоа вистински се сака.